Значи, Конго-Кримската го пренесува Карлаш. Тоа е едно. Конго-Кримската може да биде пренесена и од конзумирање на несоодветно или нетретирано млеко, месо, од заразени животни. Најчесто се пренесува кај луѓе кои се професионално оптеретени. Здравствени работници во текот на работата со излачевините од пациентите, сточарите, риболовците, ловџите со директни укасувања од инсекти, оние кои ги колат и обработуваат месните продукти на евентуално заболени животни.